Правото на регрес за годишен одмор или позната во јавност така К-15 е предвидено со општиот колективен договор за приватниот сектор од областа на стопанството и тој колективен договор е задолжителен за сите работници и работодавачи. Меѓутоа постојат и грански колективни договори кои што ги имаат подпишено социјалните партнери и со тие грански колективни договори може да се доуредат покрај другите прашања и прашањето на регрес за годишен одмор, односно К-15 и како што е, например, може да се утврди повисок износ на регрес за годишен одмор. Со колективниот договор е предвидено како услов за остварување на право за регрес за годишен одмор, работникот да има најмалку 6 месеци работа во календарската година за која што се исплаќа регресот за годишен одмор кај ист работодавач. Висината на регресот за годишен одмор, која што работодавачот треба да исплати на работникот, е исто така утврдена со колективниот договор и таа не може да изнесува помалку 40% од просечната месечна нето плата во Република Северна Македонија и тоа на денот на исплатата. Значи, висината на регресот за годишен одмор ќе зависи од денот на донесување на одлуката за исплата на регресот за годишен одмор. Во колективниот договор постои можност, односно предвидено е, работодавачот да исплати и понизок износ на регрес за годишен одмор и тоа во случај на финансиски потешкоти, зашто треба да се договори со синдикатот, таму кај што има синдикални организации, а таму кај што нема синдикат, тоа може да го направи со представник на работниците.